51-годишниот Киријакос Мицотакис го презеде кормилото на Нова демократија во почетокот на 2016 година. Тој ја фокусираше својата кампања врз ветувањата за олеснување на грчките болки преку намалување на даноците, деблокирање на приватизациите, зголемување на инвестициите и ефикасност на државата. Неговата партија, како што е познато, се спротистави на договорот за името на Македонија, но Мицотакис рече дека ќе го почитува Преспанскиот договор, иако го задржа правото да го блокира процесот на македонското пристапување во Европската Унија, ако оцени дека не биле исполнети националните интереси. Тој има дипломирано на Харвард и бил аналитичар на инвестициската Чејс банка. Мицотакис беше министер за реформа на администрацијата во конзервативната влада во 2013 година, кога доверителите бараа намалување на јавниот сервис. Тој вели дека Грција би можела да биде следната пријатна успешна приказна во еврозоната по неколкугодишните економски превирања. I set my ambitions very high. I think we're ready for, you know, a big leap forward, and I think that Greece over the next 4 years could be the pleasant, you know, success story of the eurozone. Мицотакис, како што вели, сака да вдахне нов живот во економијата и да го исфрли имиџот на земјата како проблематично дете на Европа. Неговиот главен приоритет како нов премиер е создавање повеќе работни места во земјата. I want a country that, first of all, is going to be very optimistic about its bright future. Тој сака да стави крај на меѓународните механизми за мониторинг, Грција да почне да зема кредити со истата стапка како и другите земји, како и да побара повеќе пари од Европската Унија за справување со приливот на бегалци од Турција. Мицотакис доаѓа од моќно политичко семејство, чии корени датираат од еден од најпознатите политичари во грчката историја, Елефтериос Венизелос. Тој е син на поранешниот премиер, починатиот Константис Мицотакис. Неговата сестра Дора е исто така политичарка и беше омажена за Павлос Бакојани, кој беше убиен од милитантната група 17 ноември во 1989 година. Киријакос Мицотакис е оженет и има три деца.